Армијата на САД соборила беспилотно летало од иранско производство во близина на сирискиот град Танф со авион F-15, велат американските медиуми. Во соопштение на американската војска беше наведено дека тие сметале дека дронот претставувал закана за американските трупи, бидејќи се приближувал до воен камп на сириско-јорданската граница, каде војската на САД обучува локални жители за борба против така наречената Исламска држава. Во неделата американски авион собори и сириско владино летало. Од САД соопштија дека авионот бомбардирал позиции на сириските демократски сили во близина на градот Рака и дека леталото било соборено при колективна самоодбрана на војската на коалицијата и нејзините партнери. Од сириската војска тврдат дека извршувал воена операција против терористичката организација Исламска држава и го нарекоа соборувањето на авионот флагрантна агресија на САД. Во меѓувреме, Русија соопшти дека ја суспендира војната соработка со САД во Сирија и предупреди дека сѐ што ќе се најде на небото западно од реката Еуфрат ќе го сметаат за мета, додека од Австралија известија дека ги прекинуваат воздушните операции над Сирија.